Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Прв Петар концерт во Скопје, се сеќаш воопшто кој ти бил? Како се не би сеќал? Сеќам се јако добро, тоа ти е био концерт у универзалној сали 99-та. 99-та година, два дана за редом. Тај е био албум Уторак изашао. Значи тие песни? И тоа е било, да. И тоа е било феноменално. Тоа е био мој први концерт. Кога ќе ми рекле да свирам у Скопју и да ќе има два дана, јас сам мислил да ме неко зеза. Шта би сад Скопје знало? Шта би сад Македонци знали за мене? Меѓутоа не. Ниво тој албум многу се слушаш? Јако, многу се слуша тој албум и од тад почиње таа една љубав измеѓу мене и македонске публике. Нисам ја безброј пута свирао Македонија, нисам толку пуно, а свирао сам доста ови 25 година и сваки пут е било. А пример, пошто го памтиш, знаеш зашто гледаш како, ми кажа баш дека се сеќаваш на првиот. Го памтиш само по свирењето или, не знам, по некој луѓе се запозна со некој или нешто? Па први концерт, кога сам дошао, тада су ми организатори концерта и завално продукције, 99-те, довели одного дечка кој е за кој су ми рекли да е јако талентиран и да е јако добар. И дечко е дошло у бекстејдж, дао ми руку, заграли смо се и он каже, много те сакам и много волим, твој Уторак ми најдража песма и исто ќе ја тоа пуштам раду ко ти. Ја го на како се ти зовеш? Он каже, ја сам Тоше. И тад сам упознао Тошу и тоа е била една прекрасна успомена. Од тад смо били пријатели, нисмо се често имали прилике виѓати због посла, али кад смо се виѓали, to je bilo srdačno i ono, bilo nam je divno. Tako da, eto, pamtim... Ja baš mi je milošo tako. Da, pamtim taj prvi koncert po tome.